Вработените на археолошкиот локалитет Стоби и во Универзална сала сѐ уште не ги добиле платите за мај, а од јули нема да имаат ни здравствено осигурување, алармираат од Синдикатот за култура на Македонија. Оттаму велат дека се работи за установи чии управни одбори одлучиле да ги одбијат наложените пресметки за плати од Министерствата за култура и туризам и за финансии, дадени на 22 април. Од СКРМ се разочарани од ресорот култура, кој според нив врши притисок врз директорите на овие установи да направат пресметки кои се спротивни на законот и колективниот договор. Во моментот се принудуваат директорите да направат пресметка на плата која што нема да соодветствува со одлука на управен одбор, што значи дека директорите се доведуваат во ситуација на овие две институции, значи Стоби и Универзална сала, да направат пресметка на плата спротивно на одлуката, иако знаеме дека по закон директорот е должен да спроведува и почитува одлуки на управен одбор. Одлуките на управните одбори се конечни и за секое непочитување директорите ризикуваат да добијат тужби, а од Министерството за култура и туризам не ги споменуваат одлуките и ги притискаат директорите да постапат противзаконски, вели претседателката на синдикатот. Во овој случај, Министерството за култура треба да каже јавно дали директорите треба да почитуваат одлуки на управен одбор или не. Исплатените мајски плати во останатите 124 установи од културата се незаконски, со 3 на сто пониски суми. Решенијата за овие и за платите за март и април, кои се исти со мајските, веќе се обжалени, а до Министерството за култура и туризам се поднесени над 700 тужби за кои судот треба да одлучи, дополнува Атанасовска. Од Министерството за култура и туризам велат дека Универзална сала и локалитетот Стоби не доставиле соодветна пресметка на плата согласно закон и колективен договор. Исплатата кај овие институции ќе се изврши истиот момент кога ќе достават соодветна пресметка до Министерството за култура и туризам, а шпекулациите за било каков притисок врз институциите немаат никаква допирна точка со вистината, додаваат од ресорот.